Не запираат реакциите за одлуките на лидерот на СДСМ Зоран Заев и на високото партиско раководство за тоа кој се најде на кандидатските листи за пратеници на предстојните избори на 11 декември. Универзитетскиот професор Љубомир Цуцуловски во Facebook статус заклучува дека СДСМ практично повеќе не постои, а Заев го подели членството до крајни граници. Господинот Заев веднаш без одлагање да биде избран за почесен преседател на владеачката ВМРО ДПМН, бидејќи му успеа СДСМ целосно да го дезориентира, а членството да го подели до крајни граници, пишува Цуцуловски. Тој наведува дека промената на ставовите за чудувачките персонални промени, збунувачките коалиции, безсмислените и небулозни предлози за промена на уставот, сосема ја обезличија партијата. СДСМ како политичка партија практично веќе не постои, освен што постојат неговите членови и симпатизери. Од друга страна, нагласува Цуцуловски, ВМРО-ДПМН просто заплашува со својата цврста организираност, со ултимативното спроведување на централните одлуки, со широко разгранетата партиска инфраструктура и безрезервната верност кон лидерот. Едноставно, ВМРО-ДПМН функционира според сите правила на илегална партија, односно на партија која како да се наоѓа во илегала. Од тука незината моќ е за препастувачки голема. Таа е партија на власт, значи во свој раце ги има сите легални механизми, а действува како да е во илегала. Од друга страна го имаме СДСМ, кој сака да дојде на власт, само што не постои. Токму затоа господинот Заев веднаш треба да биде примен во ВМРО-ДПМН, за да може СДСМ да се возобнови како вистинска и активна, а не само како замислена партија. Притоа, возобновувањето на СДСМ е нужен услов за да има избори, зашто не се можни вистински избори без постоење на стварна и моќна опозиција, пишува Цуцуловски. Одлуките и изјавите на Заев предходно не идоа на остри критики и од истакнати поранешни пратеници и функционери на СДСМ. Поранешната пратеничка на опозицијската партија Каролина Ристова-Астерут исто така на социјалните мрежи го изрази своето големо незадоволство, што на кандидатската листа на СДСМ се најде универзитетскиот професор Ферид Мухиќ. Ристова-Астерут напиша дека ако тој не биде тргнат од листата, таа се откажува од СДСМ. Според неа, она што се прави со листите на СДСМ не е никаква отвореност на партијата за нови и свежи сили. Ова е не еден, туку два средни прста за партиското членство, партискиот активизам и се што тој подразбира, особено што се тој подразбирал во изминатата деценија за партиското членство на СДСМ. Според Ристова-Астерут, овој пристап нема да донесе никаква политичка почит, ниту политички авторитет, кои ќе се материализираат во гласови на избори. Напротив, само презир и смевање, проектирање слабост и натамошна внатрепартиска ерозија, смета Ристова-Астерут. Поранешната подпреседателка на СДСМ Ана Павловска-Данева пак јавно се огради од одлуката на Заев за коалицирање со партијата на Драгиша Милетиќ, Српска напредна странка за Македонија. Павловска-Данева тврди дека за коалицирањето не се консултирани ниту извршниот, ниту централниот одбор на СДСМ. И според неа, ова е премногу за да се одмолчи.